Со првите поларни есенски денови во Тетово веќе се чувствува непријатен мирис во вечерните часови и оваа зима ќе не гуши загадениот воздух, сметаат дел од жителите на градот кој секоја година е на листата на најзагадени. Активистот Елмедина Абдулахи, како дел од иницијативата Подобро за Тетово, вели дека не треба ни да се гледаат апликациите, се чувствува веќе дека има аерозагадување кое ќе се зголемува со влошувањето на временските прилики. Не треба да бидеш ни експерт, не треба ни да провериш апликација, со самиот мирис и со самиот значи печење во очите и носот осеќаш дека има загаден воздух и ова загадување е веќе само почеток, значи треба да се очекува многу повеќе во зимниот период кога температурите ќе бидат многу пониски и кога ќе има инверзија на воздухот. Активистите сметаат дека иако има подобрување, сепак властите не преземаат доволно мерки со кои би се намалило аерозагадувањето. Лоша практика е тоа што ги сечат старите дрва при реконструкција на улици, не за културолошки аспекти и традиција на градот, туку поради штетните последици по животната средина, вели Абдулахи. Многу е жално што се продолжува да се гради без урбанистичко планирање како што треба. Продолжуваме да имаме коли и да немаме паркинг за да можат колите да останат надвор од градот. Се продолжува да се сечат дрвата, ова стана еден многу невкусен тренд на општината. Никако не може да се замени старото дрво со новото, бидејќи новите засадени дрцва немаат капацитет за апсорбирање на диоксид карбонот и немаат капацитет за производство на кислород колку што имаат старите дрвја. Првиот човек на општина Тетово со најава дека има проект со кој е предвидена промена на грејните тела на поголемиот дел од јавните институции. Се надеваме дека ќе се подобри потрошувачката на енергенци кои во главном во тие институции се едни од главните загадувачи на воздухот, така да во исто така е разговарано да се продолжи концептот на поддршка на граѓаните во делот на смена на грејните системи, односно можноста да пак да се субвенционира инсталирањето на инвертери. Од почетокот на годинава досега во Тетово во 60 дена е регистрирано надминување на среднодневната гранична вредност за PM10, иако според здравствените стандарди во цела година не треба да има повеќе од 35 денови со аерозагадување.